И во 2022 година постои огромен јаз меѓу најниската и највисоката пензија во државата, па и бенефициите различно се чувствуваат кај пензионерите. Ако се земе дека најниската пензија според статистиката на ПИОМ лани во декември изнесувала 10.975 денари, а највисоката 64.394 денари, разликата покажува дека пензијата што некој пензионер ја зема за еден месец, на друг му требаат речиси шест месеци за да ја достигне сумата. Ако пак најниската пензија кај земјоделците изнесува 9.092 денари, тогаш на овие пензионери им требаат седум пензии за да ја стигнат највисоката месечна пензија. Корисниците на највисоката пензија ги има 74 во земјава. Со септемвриското зголемување добиле над 4000 денари, а на најниските само 699 денари, што е нов придонес во раслојувањето. При тоа треба да се има во предвид дека во земјава бројот на пензионери кои примаат максимална пензија изнесува 1339 според фондот, а бројот на пензионери со најниска пензија според последната статистика за декември изнесува 2837.